Атмосферата е пријатна. Топлото гравче ги закреп на уморните планинари кои пристигнаа во планинарскиот дом во селото Папрадиште кај Богомила на надморска висина од безмалку 1000 метри. Поручекот песна за разлеа низ трпезаријата во домот, чии што скромни простори и овој викенд ширум ги отвори вратите за планинарите. Приказната за ова место почнува пред 15-тина години. Тогаш група ентузијасти решија во ова мијачко село во падините на Јакупица да направат планинарски дом. Се почна од нула, од бивше училиште, кое беше буквално руина. Се вложија онуку средства колку што се можеше во моментот од добри намерници, добри луѓе, со тоа што сега е таков како што е. Ноќевање во овој дом чини символични 200 денари за првата ноќ и 150 денари за секоја следна. Домот нуди можности и за групни посети со обезбеден готвач и три оброци дневно. Ентузијазмот на планинарите е заеднички именител за сите домови во околината на Велес. Од Папрадиште преку селото Нежилово тргнавме кон Чеплес. До него се стигнува и по планинарски патеки. Но ние решивме да возиме по патот кој најчесто се користи кога нема снег. Затоа, наместо во обичаените 60 на минути, до домот патувавме час и пол. Домаќинот Тодор Ѓоргиев, председател на планинарското друштво Чеплес, раскажува дека љубовта кон планината е поголема од се. Значи ова не е бизнис, ова е љубов, едноставно. Значи бизнис, ова правење пари нема. А сите пари што се собираат од ноќевање од планинарскиот дом се користат за плаќање на електрична енергија, потоа за обнова на патеките, обнова на патот, нели да душеците пробавме и еве оваа година успеавме да купиме 12 нови душеци, потоа постелнина, перење чаршави, па чаршавите се скинале, нови чаршави, садови и така нато. Чеплес е најголемиот планинарски дом во околината. Изграден е во 1952 година на надморска висина од 1450 метри и нуди прекрасен поглед на врвот Солунска глава. Може да смести 100 посетители. Се состои од два дела. Во постариот, леглото чини 200 денари за членови на планинарски друштва и 250 денари за останатите. Новиот дел кој нуди и по современи услови е малку поскап. Креветот чини 350 денари за сите. Планинарите не се задоволни од односот на општините кон нив. Ретко добиваат помош, па најчесто мораат сами да се грижат за одржувањето. Кај нас планинарските домови се оставени на запад на времето, значи не е инвестирано со години наназад. Никој не инвестира, освен ако не сте ние ентузијастите малку да помогнеме со тоа, значи тоа ќе замрзне, значи ќе немаме ни планинарство. Апелираме до надлежните, но најдуваме на негативни одговори. Планинарските патеки до кои се стигнува до домовите се обележани. Нив ги има и на планинарските мапи поставени на специализираните интернет страници, но временските услови често знаат да ги уништат. За нивно одржување нема поддршка од институциите, велат планинарите. Доаѓам со воз до Богомила, до тука можам и пешки, меѓутоа тука нагоре во планината што сега? Значи не можеме да маркираме се. Требаат средства, требаат за маркирање потребни се табли. Значи со тоа се средства кои ги собираме некакви солидарни фондови меѓу нас. Со правењето на пристапни патеки и со поголема масивност, нели, поголеми организирани акции од наша страна и од страна на други планинарски друштва, гледаме перспектива и во домот и во планинарството. Од општина Чашка, во чија територија припаѓаат овие домови, не се согласуваат со планинарите. Велат дека помош добиваат во рамките на можностите. Сите домови им се дадени на планинарските друштва без надомест. Дел од нив добиваат финансиска поддршка за годишните програми и активности, меѓу кои и мапирање и одржување на патеките. Заедно со Вардарскиот плански регион поставивме и урбана опрема и инфотабли на пешачките патеки. И уште еден проблем ги мачи љубителите на планините. Младите се помалку се интересираат за шетање во природа и чист воздух. Ги анимираме младите луѓе да излезат во планина, да избегаат од нечистиот воздух кој што го гледаме дека секојдневно одека во нашата држава и во градиштата, и што е можно повеќе активно да се занимаваат со спорт, макар и планинарството да биде.
И додека планинарските домови во општина Чашка се во каква таква кондиција, на 30 километри од Велес, на планината Голешница, каде што на надморска висина од 1200 метри некогаш се ноѓаше планинарскиот дом Бреза, не пречека жална слика. Планинарски дом Бреза, некогаш омилено место за љубителите на планината од Велес и Велешко, но и од цела Македонија. Речи си и да немаше викенда тука да не се бара кревет повеќе. 18 години подоцна, овој планинарски дом е оставен на забот на времето да се распаѓа и е претворен во вистинска руина. Околу руините изникнале дивоградби, а во дворот на домот е поставен контейнер за кој никој не знае чие. Од општина Велес велат дека иако припаѓа на нивна територија, тие никогаш не биле собственици на овој дом, но дека размислуваат да најдат решение и да го стават во функција. Планините околу Велес нудат одлични услови за развој на планинскиот туризам. Посебно восхитувачка е планината Јакупица, каде што се наоѓа четвртиот највисок врв во Северна Македонија, Солунска глава, со своите 2540 метри. Љубовта на планинарите кон природата е огромна, но изгледа дека државата се уште не го препознала потенцијалот кој овој рекреативен спорт го нуди.